добро се сеќавам, а добро се сеќавам, вакви дискусии имавте и пред две години кога ние зборувавме за амбиенталниот воздух во Битола, тогаш со смеа и подсмев реагиравте и тврдевте дека воздухот е чист во градот и дека загадувањето во зимскиот период најверојатно е од активните градежни активности кои што ги превзема општината. Така да, оваа тема, односот на животните, нашиот однос спрема животните кои што ги чуваме во зоолошката градина, како и односот на нашиот однос спрема животните кои што ги фаќа шетарската служба во јавното претпријатие Комуналец, многу говори за нас како општество во целина. Но, бидејќи мене ми е повеќе од јасно и на народот исто така, дека вие во фокусот на вашето внимание ги немате луѓето, камоли животните, ми станува сосема јасен вашиот однос спрема оваа тема. Бидејќи ако вас луѓето ви се во фокусот на вниманието, тогаш ќе водите грижа и за тие мали посетители кои што одат таму, да имаат основна безбедност од заразни болести. Во зоолошката градина миризбата се осеќа од далеку. И покрај цело ова реновирање кое што е направено, секоја чест за се што се ќе се направи, даваме поддршка за тоа, но условите во кои што животните се затворени, начинот на кој што се врши храна на животните, количината на храна која што се дава, се далеку од потребните. Така да нема тема која што е помалку важна или повеќе важна, сите теми се важни, но очигледно е дека кај вас фокусот на вниманието не е ни кај луѓето, не е ни кај животните кои што ги чуваме во зоолошката. Благодарам. Дали е некој друг?